Почитувани, состојбата со африканската чума кај свињите станува се подраматична. Од ден на ден, болеста галопира во внатрешноста на државата, загрозувајќи ги стотиците милиони евра вложени инвестиции во свињарскиот сектор. На почетокот на годината, болеста беше регистрирана во пограничниот регион на општина Делчево. Денес истата е регистрирана во општините Македонска Каменица, Виница, Кочани и Чешиново Облешево, со силна тенденција истата да се прошири во останатите делови на Македонија. Ова е само први фактор што власта не реагираше на време со соодветни мерки за спречување на влез и ширење на болест. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Агенцијата за храна и ветеринарство покажуваат на дело неспособност, нефункционалност и негрижа кон овој сектор во Република Македонија. Наместо итна реакција, власта формираше координативно тело за спречување на болеста, без притоа да информира јавноста кои мерки ги донесе и уште поважно, дали тие се имплементираат на терен. Почитувани, додека свињарскиот сектор е под сериозна закана, додека е можна загуба на стотици милиони евра, додека болеста галопира, министерот Лјупчо Николовски од партиските активности во Маврово и Ростуше директно замина на службено патување во Словенија, немајки слух за проблемите на граѓаните кои што единствена екзистенција им е одгледување на свини. Поради фактот дека власта не знае да се справи со ова, не е способна да предложи конкретни мерки, ние како ВМРО ДПМН бараме од владата во најкус временски рок да прогласи кризна состојба поради епидемијата на заразната болест африканска чума кај свињите, поради неспособноста на директорот и менеджментот во Агенцијата за храна и ветеринарство. Ова одлука со оваа кризна состојба ќе овозможи активирање на сите и насочување на сите материјално-технички ресурси во спречување и ограничување на ширење на болеста и намалување на штетите кои што ќе бидат од огромни размери. Воедно јавно сакаме да предупредиме, доколку не се донесе ваквата одлука, прашање на време кога за жал може да биде зафатен и некој голем свињарски капацитет, што ќе донесат големи милионски штети и онака на онака разнешаниот свињарски сектор во Република Македонија. Ви благодарам.